Од она што го слушам секој ден од сите пресконференции кои што ги држи министерот Филипче по неколку пати на ден, мора да бидеме внимателни, затоа што на крајот на денот здравјето на граѓаните е пред се. Ние нормално како политичка партија, како коалиција се спремаме за во овој предизборен период или предкампањски период и ние на дневна основа ги менуваме плановите во зависност од тоа што се случува во државата. Впрочем, така ќе биде и концепирана и кампањата. Јас сум уверен дека избори на 12 април ќе има и ние нашата кампања ќе ја усогласиме со тоа што се мерките предложени од Министерството, од владата и така ќе продолжиме во целиот период. Сме голема коалиција и според тоа што е структура на петата изборна единица, таква ни е листата. Знаете дека во нашата изборна единица... Тука се Тебар и Маврово Ростуше. Да. Значи, нашата изборна единица е единица, прво, каде што се присутни сите етнички заедници, таква ни е листата. Листата ни е од сите профили, според образованието, според тоа што го работат. Листата ни е од сите возрасти, така да... Настојувавме и мислам дека успеавме да ги опфатиме сите тие критериуми кои што треба да ги исполнуваме на победничка листа.